Нов третман за болните од ревматиден артритис во Штипската болница. Наместо со хемикалии, од сега ова хронично воспаление ќе се лекува со современа биолошка терапија. Делува директно на причинителот на воспалението на зглобот. Значи, го стопира воспалението во самиот зглоб и, стопирајќи го воспалението во самиот зглоб, причинува да тој зглоб не стаса до тешко подвижен зглоб или до воопшто неподвижен зглоб. Што значи, давањето на биолошката терапија кај пациентките овозможува да самите пациентки си ги вршат редовно своите животни активности без било какви потреби. Изборот кај кои пациенти да се примени оваа терапија го прави тимот ревматолози од Скопје, а истата се аплицира преку инфузомат. Ги следиме практично секоја капка на инфузоматот и по одредена шема. Значи, капка по капка се аплицира, инфузоматот му даваме команди за колку време, колку капки да истечат и подоцна ги зголемуваме дозите на течење на капките. Во Штипската болница ваква биолошка терапија за прв пат е аплицирана деновиве кај 60-годишна пациентка. Пациентката пред да ја прими биолошката терапија, затоа што ова не е нејзина прва апликација, таа има примено и пред 2 години, кажуваше дека, јас не ја знам од тогаш, значи кажуваше дека била неподвижна и дека морала придружба од фамилијата, од двајца членови од фамилијата, за да може да дојде на лекарска контрола. А сега пациентката чува двајца внуци близнаци дома. Претходно ваква биолошка терапија се применуваше само на Клиниката за ревматологија во Скопје, а од сега на современ начин ќе се лекуваат и пациентите од речиси сите клинички болници во државата.